Денес во нашиот град е во посета францускиот амбасадор во Република Македонија и посебно ми е драго што е денес наш гостин. Освен општината и локалната самоуправа што е посети сега и се интересираше начинот на работа на локалната самоуправа, денес ќе посети и две фирми во Прилеп. Тоа е фирмата Микросам, каде што сака да види какво е нивното производство, кој е начинот на нивното производство и се она што работи таа компанија. И потоа текстилната компанија Кули, за кој што така е заинтересиран. Во исто време разговаравме и за еврокомпозит како символ на нашиот град, а во смисла на подобрување на работата на таа компанија, пред се на откупување на некоја фирма од, тоест компанија од Република Франција. Се надаваме дека овие средба, овие средби денес што ќе оствари амбасадорот со овие наши компании, ќе вроди со плод и ја се надам дека соработката за помеѓу двете држави, Република Македонија и Република Франција, ќе продолжи и понатаму. Исто така разговаравме и за други теми, разговаравме за еден проект кој што мислиме да го направиме заедно со една наша невладина организација од нашиот град, која што има смисла за туризмот во нашиот град, посебно за делот во Мариово, каде што сакаме да направиме со Француската амбасада еден проект туристички, како водич за оној пат каде што го оделе борците од Франција од Првата светска војна на Солунскиот фронт. Мислам дека тој проект ќе вроди со плод и видни ќе го направиме заедно. Alors, il s'agit de ma première visite officielle à Prilep, mais pas de la première. Како знаете, станува збор за моја прва официјална посета на Прилеп, а не за прва посета на Прилеп, затоа што имав прилика предходно да допатувам во Прилеп и да присуствувам на една прекрасна представа, која што ја одигра учениците од гимназијата Нотр-Дам де Пари. Приредба ја видов и по втор пат во Скопје. Ви го велам сето ова за да ви кажам дека на вистина луѓето од Прилеп поседуваат голем талент. Но исто така и си имам своја видна идеја во однос на сето она што може франкофонијата да го направи овде. Посебно ја ценам поддршката која што ми ја кажа и господинот градоначалник за унапредување уште повеќе на франкофонијата во овој град. Но таа поддршка на вистина ќе биде уште поефективна не само во образовната, туку и во економската област. Македонската влада е расположена за зајакнување на односите на економски и трговски план со Франција, а Прилеп поради својата нели динамика треба да си го најде заслуженото место во тие продлабочени и унапредени односи. Причината поради која што јас допатував со нашиот аташе за одбрана е токму посетата на повеќе различни предпријатија и мислам дека ни предстои блескава иднина за нашите севкупни односи. И сакам да ви кажам дека оваа година е 100 годишнината од Првата светска војна, кога нели ќе се организираат голем број на прослави, но навистина посакуваме сега да градиме не Европа на војна, туку заеднички да ја изградиме таа Европа на мирот, која што сакаме да ја изградиме со вас, но и со вашите соседи. И навистина ја даваме целокупната наша поддршка во пронаоѓањето на разумни компромиси. Искрено се надевам дека еден ден од голема временска дистанца ќе можеме послободно да зборуваме и да заклучиме дека сите добро сме работеле на тоа поле. А бидејќи многу брзо сфатив дека господинот градоначалник е убеден во тоа, со тоа и мене повеќе ми се дава сила да работам и уште повеќе да ги поддржувам вашите напори за да го постигнеме тоа.